Сега зобай. Ай, за много години. За много години, ай, година повесели. Дрен, си го верина за Свети Василја, за да бегат болеста од луѓето, од ајваните. Вака ни е обичај за новата година, еднош годишно си берине дренки, василичарки. Киска прајме. Киска прајме. Ове, обичај од старите. Обичај од старите. Обичај од старите, ове. Ове, обичај од старите. Така си, така ви, така ќе правим понатака. Василичарка, си Свети Василја, за здраје, за среќа во куќата, за воеваните, за во се. За во народ. Ове, ние за во народот, мир, Господ, среќа на предја. Ове се имаме од старите, ове. Од старите си имаме адет, ове се правиме киски. Киски. Овде сега си собравме сите си василичарки, потки за новата година, за среќна да ни напредја за во куќата, за во луѓето. И си ојме навода. Овде чиски си дериме за новата година, за нова година, година повесели и порадосни. Ове поне црвен си го врзуваме за да здрејт лојзето и гројзето. За многу години, Свети Василја, година повесели, порадосни. Овде чиски што и врахме, си траиме за стреќа, за напредја, во луѓе, во ајвани, виното да ни е црвено вако како конецов. Година уште повесели, порадосни да си сме. Thank you.
Ај за многу години, деца. Година по веселе и по радост. Улете се сеја, деца. Ај, Господ, Христос, Свети Василја, Дафина, Владко, Андрица, Настојица, Вилјана, Јордан, Живан, Ломка, Велика, ај се за кокошките се, јагнињата, блејте се, деца. Ај за многу години. Ја. Сега те линјата, кравите, ја. Ај за многу години. Ај, деца, сега. Вака со Игленјево да почнеме. Ај, берикето. Ченка. Ченца. Пиперки. Грујзе, деца, утре, вака, кога ќе станите, да видите ке има кој ќе берикет. За многу години, година по весели и по радостни, деца. Свети Василија, до година по радосни, по весели, повелете, напијајте се. За многу години. За многу години. Здрави, весели, до година по весели, по радосни. Thank you.
Sveti Vasilja, so porva lepulja, so cela sladnina, so cela mladnina, so dobro leto, so presno mleko, polnite si pari, polni ambari žito, polni... Sveti Vasilja, so porva lepulja, so cela sladnina, so cela mladnina, so dobro leto, so presno mleko, polni ambari žito, polnite si pari. Sveti Vasilja, so porva lepulja, polnite si pari, polni ambari žito. Dobro jutro, za mnogogodini dječinja, veseli, radosni. Hajte se ja. Ovo je kašanik, si opravime za Sveti Vasilja. Ovo je Terlovo reda, vo Terlovo para. Kojića je najpara vas trećat ima cijela godina. I Terlovo da se polni co ovci, so jaganca. E, vedeca, kojića je najpara na cijela godina trećat ima? Ajde, pa kašanik ot je gotov. So zdravlje da si goljajme. Ove je... za Slobodana, ove je za Ljubeta, ove je za Zora, za Violeta, za Jagoda, za Vjana, za Zorka, za Site, za Jovčeta, za Danijela, za Ruža, ove je za Terloto, za da se polnicu Jagninja, ove je za imanje to, ove je za lojze to da vidi polno so grojze. Da vide polni arbite so ti kokoški so jajca so. Aj se, a dječinja so zdravlja da si vojajne kašaniko. Ha, za mnogo godini, godina poveseli. Ja se ja dobim parata. E, cijela godina sreća imaš.